План за бегство налик тоа на Ел Чапо, наркоколумбијанска пресметка во старата скопска чаршија, организиран грабеж на затвореник од Идризово, ножеви, мобилни телефони, ладно оружје во затворските келии, како на пазар во Див Запад, Колумбија е или Македонија. Копањето тунел во дворот на затворот во Идризово е само уште еден доказ за трулоста на македонскиот полициски систем. Дупката долга 40 метри се копала и додека затворениците го планирале бегството, надлежните ги следеле, но ништо не преземале. И пак се истражува дали се вмешани затворските полицајци. Токму тие беа врската Беким Мемети да избега од келиите и по втор пат да се бара со меѓународна потерница. Во јануари, додека го носеа во болница со повредена рака, рани полицаец, а другите тројца колеги го гледале како бега. И командирот беше вмешан, па и тој заврши во притвор. Изминатата година во неколку акции во затворските келии беа најдени десетици ножеви, дупло повеќе мобилни телефони, дрога, па дури и ладно оружје. Пресметки помеѓу затворениците со полицајците е сценарио што може да се види и по улиците. Пред само две недели скопјани беа сведоци на екзекуцијата на Жила Илјаци во локал во старата скопска чаршија. Алфа дојде до информации дека петмината убици биле професионалци од Косово кои дошле со една цел: ликвидација на Јетон Кривањева, алиас Жила, и нему блиски луѓе. Вториот убиен таа вечер беше Енес Исеини, кој пак се дозна дека бил осомничен за убиство во Холандија и вмешан во продажба на лажен кокаин. Скопските улици, особено последниве години, се место за пресметки помеѓу групи и кланови на големи играчи во криминалното подземје, кои речиси секогаш се поврзуваат со политичките елити во власта, а за таквите судири речиси никогаш нема разврска. Во исто време, и експертите во неколку наврати предупредуваа дека македонските затвори се претворени во училишта за криминал наместо институции за ресоцијализација. Инаку, Македонија убедливо води во европската статистика на затвореници што избегале од затвор. 691 на 10.000 затвореници успеале да се спасат од келиите со бегство.